Во Кучани ги нема катната гаража, новиот градски парк, старичкиот дум, а по две години или половина од мандатот на ВМРО-ДПМН и градоначалникот Лјупчо Папазов во Кучани, заклучокот е поразителен, оти тие ги изневерија граѓаните. Истакнаа денеска на пресконференција од политичката партија СДСМ. Нема проекти, нема резултати. Безброј нереализирани изборни ветувања дадени пред граѓаните. Безброј нереализирани проекти во изборната програма на градоначалникот. Каде е катната гаража? Каде е новиот градски парк? Каде е старечки дом и спортска сала? За истите тие да не зборуваме. Се вети изградба на социјални објекти за лица населени во објекти од Стара Касарна, за што парите стојат во буџетот со години. И покрај тоа што не се реализирани, за овие проекти велат имало и пари и проектна документација. Дел биле и наследени од претходната власт на СДСМ на локално ниво. За разлика од ова велат од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, од централната власт само за локални патишта во Кучани били исплатени 4,6 милиони денари. ДПМН и Папазов ги покачија сметките за паркинг на задупло. Зголемија геотермалната енергија за 60% и сега припремат покачување на комуналиите. Не се реализирани проектите од програмата за оваа година ни со 30%. Сега ја кратат за да излезе дека нешто сработиле, а сем кратењето на буџетот од капитални за да остане за вработување на партиски, нема ништо друго. КЈП Водовод смена неколку директора и од ликвидна фирма од Позитива отиде во 40 милиона во минус. Се со цел да се сгрижи нивното членство. Оттаму прашуваат дали задолжувањата ќе ги плаќаат идни генерации и дали баш на овој начин се сака државата. Посочија дека за две години се случил грабеж на граѓаните. Од Општина Кучани не сакаа да ги коментираат ваквите обвинувања од страна на СДСМ.